Македонската православна црква повикува на голема поддршка на сите граѓани да се вклучат во мирниот протест кој ќе се одржи на 29 јуни пред Соборниот храм во Скопје. Протестот се организира под мотото „Имаме должност да ги заштитиме децата“ и е против Законот за родова еднаквост и Законот за матична евиденција. Од Кочанскиот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорги со поддршка на протестот ги повикуваат сите граѓани на Кочани масовно да се вклучат и во четврток да излезат пред Соборниот храм во Скопје. Откако како црква застанавме и јасно се спротивставивме против оној закон за родова еднаквост и матична евиденција, закон кој што не не тангира само нас како црква и не е црковен проблем, туку закон кој што претставува еден општествен проблем кој што ќе се изрази, ќе се одрази на нашите деца и, нели, на поколенијата што доаѓаат натаму, и како црква имаме таа власт и должност да се спротивставиме, да апелираме кога ќе видиме дека нешто не е во ред, треба, нели, тоа да го претставиме во јавноста и да потенцираме за опасностите и за сите оние лукавства кои што ги носи овој закон. И токму затоа на 29-ти, како што знаете, се како црква го повикуваме целиот народ, сите луѓе кои што се засегнати, кои што се спротивставуваат на овие закони кои што ни се наметнуваат на брзина и со сила, ги повикуваме, нели, на мирен протест кој што ќе се одржи во Скопје пред Соборниот храм посветен на светиот Климент Охридски. Како во сите градови, така и во Кочани ќе се има организиран превоз. Сите оние заинтересирани луѓе кои што сакаат со своето присуство да дадат една поддршка, едно спротивставување на овие закони, ги повикуваме, нели, да дојдат овде во храмот да се пријават, за да, нели, полесно се организираме и околу деталите ќе бидат благовремено известени.